Македонското подемје е идеално за повеќе култури, исто така и рибарството и пчеларството е се интересни и се повеќе се развиваат, но треба и внимание да се обрне на она што може да биде како опасност во појавата на болестите, штетниците, но и секако да се внимава и на се она што го имаме веќе како климатски промени. На оваа тема ќе поразговараме со мичини најкомпетентниот во овој дел за рибарство и пчеларство, но исто така и за дивеч, бидејќи професор доктор Мишо Христовски е професор за биологија и патологија кај рибите, кај пчелите и кај дивечот при Факултетот за ветеринарна медицина. Ви благодарам што одвоивте време, еве да поразговараме на оваа тема. Мислам дека имаме што да слушнеме од вас. Најпрви, неве за состојбите во пчеларството. Алармантни се состојбите, ми се чини, и во светски рамки. Па да, прво благодарам за поканата. За пчеларството. Целиот свет е возбуден од појавата на зголемена смртност и угинувањето на пчелите. И оттаму, неслучајно, пчелата е прогласена за најважен вид на планетата Земја. Зошто е тоа така? Затоа што знаеме дека пчеларството ни дава две користи, директна корист од пчеларството, тоа се пчелните производи, мед, полен, восок, матична млеч, пчелен отров и прополис, додека индиректната корист од пчеларството е неколку десетици пати поголема. Ова индиректна корист од пчеларството се состои во опрашувањето на билките и познато е дека пчелите учествуваат околу 80% за опрашување на сите растенија на планетата Земја. Намалувањето на бројната состојба на пчелите предизвика голем аларм. Ако немаме опрашување, нема да имаме плодови. Ако немаме плодови, нема да имаме растенија. Ако нема растенија, нема да има храна за животните, нема да има храна за човекот. И така, натаму, она флоскула од Ајнштајн дека животот на планетата Земја ќе згасне за 4 години ако се уништат пчелите. Кои се ризиците? Која е опасноста? Зошто изумираат пчелите? Па, видите, све до 2005 година беше така нормално. Флуктуираше година од година, зголемена смртност, намалена смртност, кога 2005 година се јави нагло, масовно угинување во светски рамки. Така зборуваме за угинување од 20, 30, 50, 60, па во некои региони и до 90% на пчелите. И самата појава беше дефинирано како синдром на празна кошница или колони колапс дисордер, каде што од разни краеви на светот стигнува различни причини. Зголемената употреба на генетски модифицирани организми е еден дел од синдромот кој што пројавува причина за нестанување на пчелите. Понатака, фертилни се тие производи, растенија. Да. Понатака се појави нова болест 2005 година, првпа диагностирана во Шпанија. Тоа беше нозема церана, болест која што ги напаѓаше до тогаш азиските пчели. Меѓутоа, на брзина се досели и во нашите краеви, и во светот, и беше исто така кај колониите, кепчелните семејства кои беа угинати, беше дефинирано дека причина за појава на угинувањето на пчелите и синдромот на празна кошница може да биде и нозема церана, тоа е микроспоридија, еден вид на габа кој што се сметаше дека не е опасен за нашите пчели, европската пчела. Понатака се појавија голем број на вирусни болести и кај колониите, кошниците каде што имаше угинување на пчелите се докажа дека има каузален фактор за угинување на пчелите дека се вирусни болести. Понатака, неконтролираната употреба на пестициди за подобрување на ратарското производство, секој дневно се употребуваат нова генерација на пестициди кои се многу ефикасни за заштита од штеточини, меѓутоа, заборавивме на пчелите дека тие се многу осетливи. Тоа е група на неоникотиноиди кои што предизвикуваат исто така угинување на пчелните семејства. И климатските промени, најверојатно. Понатака, еколошките фактори, кои што се резултат на климатските фактори, лошите навики на пчеларите дека вршат прихранување на пчелните семејства со шекерен сируп.
тоа значи дека ги ослабува челистите место, имаат слаб имунитет, подложни се за разни болести, осетливи за преживување преко неповолни климатски... Забораваат и овде да го споменеме и култниот веќе филм «Еден на земја», каде што една жена која што во природни услови, без наука, со свесна традиција, свесна да остави пола на пчелите од медот, а пола да им земе. Иначе пчеларството во буквална жаргонска смисла би се рекло што е пчеларството, крадење на медот од пчелите. Ние многу го крадеме, па затоа доаѓаме до ситуација да ја сечеме гранката на која седиме, да ги уништуваме и пчелите и да бидат и уште многу фактори. Ако зборам дека е, во Америка се појави некој мал инсект, мала пчелна мушичка, која што се размножи затоа што глобалното затоплување, па макар и еден дел од степенот, поспешува размножување на таква една популација на инсекти, кои што бараат домакини, во случајот домакини се пчелите, ги напаѓаат се, залепуваат за нив, се закачуваат, несат јајца, од тие јајца се развиваат ларви, пчелите се вознемирени, губат ориентација, не ја препознаат својата околина, не знаат да се вратат до кошницата и остануваме без пчели во пчелното семејство. Каква е состојбата кај нас во нашата земја? Ние ништо не сме подолни. Немаме некој од овие новите болести што ги спомнавте или појавата на некои мушички? Не, имаме вирусни болести, докажано. Тоа јас правев прелиминарни испитување, веќе постои. Постои нозема церана. Постојат климатски фактори кои што негативно бидат. Тоа се долготрајни суши, долготрајни студови, зими, непријатни климатски прилики за преживување на пчелите, сушен период каде што немаат доволно соберено храна за да преживат, долготрајни дождови во фаза на цветањето на растенијата, на нектарењето за да не можат да соберат мед, односно нектар и така натаму, и тоа све се одразува негативно и пчеларите мака мачат како да ги преживеат своите пчелни семејства, а не да дојдат до производство и профит од пчеларството. И последните 3-4-5 години беше голема мајсторија како пчеларите да излезат на крај со крај за да ги преживеат пчелни семејства. Инаку, опад на производството на мед во Република Македонија, опад на во светот, рефлективно се одразува и на квалитетот на медот, цената расте и сведоци сме сите дека и во Македонија се осеќа оној синдром на празна кошница, во широка смисла на зборот кажано, дека пчелите се загрозен вид, пчелите угинуваат, се намалува нивната популација и се поставува прашање што понатака. Сега беше самитот во Давос, каде што најразвиените земји збореа за климатските промени и рефлексијата не само врз животот на биодиверзитетот, каде што збориме за трајно исчезнување на различити животински и растетелни видови, него проблемот со исчезнувањето на пчелите, намалувањето на нивната популација и проблемите. Значи, ја губиме свесно од нашиот човечки, од нашата човечка алчност за профит, за бизнис, за и така натаму, дека се загрева планета Земја, климатските промени претат и последиците ќе бидат фатални. Планетата Земја. И загадувањето исто така сигурно влие во сето тоа како да па тоа се тие еколошки фактори кои што ова е недовршена приказна. Се надевам ќе отидеме и во пчеларник и конкретно ќе зборуваме кој ќе дојде време за тоа. Да премиреме на другата тема за аквакултурата и рибарството. Има постои закон точно за рибарство и аквакултура. Какви се тука состојбите? Каква е бројната состојба на рибници? Знаеме дека имаме за топловидни и ладновидни риби. Ние сме назад, многу назад со количините на произведена риба, со потрошувачката на количина на риба по жител, по глава на становник. Колку со... е? Се уште е тоа? Се уште 2-3 килограми, за разлика од современиот свет, каде што збориме за 20, 30, 40, па и 50 килограми. Рибата е она гаранција за здрав начин на исхрана. Зборуваме за некои регистрирани рибници 70-тина за топловодни видови риби, во главном краб. И
80-ina ribnici za proizvodstvo na ladnovodni vidovi na ribi. Zborime za pastranka, od koji što se odgledova vinožitna pastranka, ohridska pastranka, potočna pastranka i kanadska pastranka ili potočna zlotovčica. Postepeno se implementira odgledovanje na ohridska pastranka, međutim to je div vidna riba koja što teško se adaptira vo veštački uslovi, pomala produkcija, pogolema smrtnost, tako što voglavnom zborime za odgledovanje na vinožitna pastranka. Količinite se skromni i se dvižat okolo 1500 toni ladnovodni vidovi ribi, pastramski vidovi ribi i okolo 1200 toni toplovodni vidovi ribi. Toplovodnite vidovi ribi, koga zborimo za odleduvanje, to je akvakulturata. Имаме воглавно во кафезно одледување и тука е пред се Тиквешко езеро, кое што има идеални услови, меѓутоа тамо се мешат... Стрежава има, мисля, че не исто? Не, не, беше. Калиманци не знам дали се уште постоја? Не. Имаше порано, скоро во сите акумулации имаше кафезни фарми, сега веќе немаме, само имаме во Тиквешко езеро нешто малко мантово. Имаме одлични услови за одледување, меѓутоа се мешаат ингеренциите, а акумулациите се направени правенствено за наводнување на земјоделските површини. И се доаѓа често пати во ситуација да нагло се испуштаат водите за наводнување, се намалува нивото на водата во акумулациите, збориме конкретно за Тиквешко езеро, и се појавува еден феномен... Се јавува пред некоја година имаше поморна риби. Се јавува... Еутрофикација. Еутрофикација е загадување на водените екосистеми со органска материја која што ствара услови за развој на алгите, а алгите се конкуренти во потрошувачката на кислород и ова еутрофикација прети на обстанокот на рибите во кафезните фарми заради недостаток на кислород. И ова година беше критична, пред десетина години беше фатална. Имавме 200-300 тони угината риба. Некогаш имавме и јагула. Имавме јагула по природен пат. И изградивме двете брани од македонска страна Глобочица и Шпиље, од албанска страна што е 4 брани, патот е прекинат, нема движење на јагулата. Јагулата во Охридското езеро како во аквариум, повремено се носи, колку е тој оптимум, се изловуваат јагулчиња мали ноќно време во фаза на стаклена форма, стаклени јагулчиња, кои што ноќно време се возат до одледувалиште и тамо се одледуваат јагулите. И од тие одледувани јагули се зема подмладок за поребување на Охридското езеро. Така што имаме се уште и јагули во Охридското езеро, меѓутоа, она што сакам да го кажам, се уште, концесионерот врши стопански излов на јагулите, али дел од тие јагули тргнуваат инстинктивно за продолжување на видот водени од турбулентното движење на водите каде према турбините од хидроцентралите. И тие што ќе го поминат дајанот, ако се мало мерни, тие продолжуваат да се задржат до турбини, тука биваат искасапени и завршуваат нивниот живот. Имаше решение преко проектот, европски проект, знаете све и така натаму, да се направат водени лифтови, колатерални патишта или риби патеки за да се воспостави миграцијата по природен пат кој што бил со милениум години. Так. Тоа немаше доступ во нашата држава да се прави, немаше доволно средства и остана идејата да ја прават некои други генерации. Освен риба за консумација, нели, свежо, исто се прават веќе и обиди за рибни производи. Имаме ли веќе рибни производи на нашиот пазар кои што можеме да ги вкусиме од македонско производство? Да. Пак доаѓаме една многу интересна тема на која што некогаш Министерството за земјоделство даваше по некои пари за некои нови технологии во земјоделството. Тогаш јас аплицирав, реципиент, партнер во моите испитувања ги земав Дошница Демиркапија, за да произведеме топло димена пастранка. Првпат на пазарот на Македонија, освен свежа пастранка, да се понуди и таква. Партнерот тогашен го прифати предизвикот, се зафати за темата, дојда
програмата за потикнување за развој на аквакултурата ја амбиционираше таа идеја, направи современ погон, каде што е све по хасап, ја студентите ги носам тамо да видат, каде што се врши автоматско изловување на рибата, безбедно по принципот на благосостојба на рибите, колење на рибите, еутанизирање и обработка. Тоа подразбира од колењето евисцерација на внатрешните органи, вадење на кожата, филетирање, димење, вакумирање и како такви производи дали за пастрнка, сега и за краб, има две линии во производствениот погон, се добиваат производи кои што можат слободно да се пласираат на европскиот пазар и мислам дека инвеститорот е на еден чекор да тоа го реализира. Јас веќе ги видов и пакувањата и така натаму. Квалитетот е изузетен и честитки и желби за успех и пример за другите. Бидејќи... И за храброст. Меѓу другото, секако предизвикува сето тоа да се направи. Да, треба многу храброст, да. Така. За болестите може само накратко. Секоја година Агенција за храна и ветеринарство изготвува годишна наредба за преземање на мерки за спречување, сузбивање и искоренување на болестите. Во делот на аквакултурата се дефинирани кои болести се испитуваат. За овие болести веќе е во постапка акредитација на методите по стандард 17.025. Се внимава да не се внесуваат преко карантини болести кои го загрозуваат домашното производство. Се врши редовно испитување на одредени болести кои што се посебно опасни. Значи, како, например? Како факултет за ветеринарна медицина ние сме спремни да излеземе на предизвиците што Европската унија го бара во процесот на евроинтеграција. Кои се како, болести? Например, вирусна хеморагична септикемија кај пастрнките, заразна хематопоезна некроза и кој херпес вирус. Тоа се трите задолжителни, меѓутоа подготвуваме и спремност за акредитација на други методи кои што разни коментенти или Европска унија, законодавство, ќе ги побара од нас да одговориме ние како институција која што еве ги врши овие сите диагностики во ветеринарниот институт при факултетот за ветеринарна медицина. Што покажува до сегашните анализи? Имаме ли појава? Па ние не сме различити од другите. Mm-hmm. Да, се појавуваат болести со неконтролиран увоз на оплодена икра или на подмладок, каде што ќе избега некаков начин на контрола. Меѓутоа, еве, спремни сме да брзо реагираме, да преземеме адекватни мерки за да болестите не се шират и секоја пратка се испитува, така. Секоја, апсолутно. Мора да се испитува. Проблемот е што во рибарството, уште нешто да кажам, дека средствата кои што се предвидени со програмата за потикнување на развојот од областта на аквакултурата не се доволно искористуваат, дека методологијата на платежна агенција преко ИПАР програмите и годишната програма се превише строги за да можат сите заинтересирани субјекти да ги користат и на тој начин да се дојде до ефектот за развојот на аквакултурата. Кој критериум конкретно? Прво, треба секој од потенцијалните корисници сам да инвестира, па после да ги поврати средствата. Да, тоа е и онда уште еден куп, документи кои што бирократскиот систем во државата само гледа да најдат проблеми и грешки во документацијата, а не да помогнат. Јас би ги направил другачије, него би отишол од рибни дури, што ти треба на тебе, како ти треба. Ние ќе направиме све да ти помогнеме, а ти ќе гарантираш дека употребените средства ќе бидат за развој. Значи, во тој контекст не е добро. Не е само за рибарството. И не е само за рибарството. Исто и во другите гранки, малце. Тоа е два програмата и така натаму. Па немаме кој да ги прави тие проекти, па студии, па и така натаму. Јас сум искусено тоа, има свој рибник и така надамо и не ги користе затоа што бев револтиран од постапката на надлежните, али еве нека биде ова пример дека треба нешто да се менува за да биде. Така, ќе видиме и во прилогот што го имаме во продолжение на емисијата, истото го говореше и тој собственик. Во околината имаме веќе африканска свинска чума, знаеме и во Бугарија и во Србија. Се испитува и кај нас. Сигурно во институтот ветеринарен.
Но постојат и други опасности, конкретно кај дивата свиња. Гравидни се женките од дивата свиња, стопирана е ловната сезона, односно заврши по стариот календар, така што остануваме да бидеме сведоци што ќе се случи, дај Боже, да не се прошири и така натаму, бидејќи со болестите, никогаш не се знае, посебно во денешно време, како се пренесуваат, како се шират и така натаму. Во делот на годишната наредба болести кои задолжително се испитуваат кај дивечот, збориме за редовно испитување на африканска свинска чума, класична свинска чума и трихинелоза. Понатака беснило, па имаше уште некои болести кои јас во ова прилика дадов дека нема потреба, како, например, туларемијата. Туларемијата е многу опасна за нас, али сега не се ево кај нас, да дадеме приоритет на болестите кои имат реална шанса да се појават кај нас и да бидеме спремни со акредитација на методите. Слушнавме, не знам дали информацијата точна, за појава на трихинелоза, дали има или нема. Тако е што е зооноза, доколку не се обработи местото како што треба. Па видите, трихинелозата е, морам да направам една мала генеза. Прв пат ја се открив 1986 година во едно спаланечко село. Од тогаш се испитува скромно, меѓутоа последните 4-5 години на моје инсистирање влезе во годишната наредба и од секој застрелена дива свиња се врши испитување. Од секоја. Таа што ќе се пријави и што ќе се донесе. Се зема мускулен дел од диафрагма или меѓуребрана мускулатура или жвакачки мускули, мускули на јазикот и имаме акредитирани методи каде што се врши испитување. Зооноза. Многу опасна болест од која човекот кој се зарази нема излекување и ја носи за цел живот или може да биде и фатално. Тоа се паразити, мали црвчиња со микроскопски се гледаат, меѓутоа од дигестивниот тракт преку крвните садови патуваат према мускулните влакна и тука ги прават патолошките промени, се учаруваат и живеат долго време и се опасни. Резервари на болеста се глодарите. Глодари има во природата сегде. Свињите се што јади, по потрага по храна, се заразуваат и или јадат лешеви од други предатори кои што се хранат со глодари, како што се месо од лисици, диви мачки и така натаму. Свињите диви не бираат што јадат и така натаму. И за да не дојде до заразување, бидејќи ловот представува масовна стопанска гранка, каде што имаме многу учесници, одат на лов групи на луѓе, застрелуваат дива свиња, ја делат, ја носат. И тој потенцијал колкав е кога сите ќе земат по килограм месо од 100 килограми свиња, колку потенцијал може да се добие со заразување на луѓето и на болни, и на деца, и така. За да не биде тоа, се врши задолжително испитување. Болеста е има во Македонија. Од кога ќе се изврши испитување, веднаш се јавува на инспекторот. Инспекторот ги држи под контрола сите застрелани свињи, да не се врши употреба додека не дојде резултатот и на тој начин превенираме. Другиот начин е конзервативен начин за превенирање со термичка обработка, на која јас не верувам, бидејќи секогаш може да избегне доволната термичка обработка и да дојде до заразување, или пак традиционално правење на домашни кобасици, кои што термички не се доволно обработуваат и представуваат голем риск. Истата болест се врши редовно испитување и кај домашните свињи, односно кај одледуваните свињи во фарми, меѓутоа во една Србија, Хрватска и другите земји, на секоја домашна заклана свиња задолжително се врши испитување. Свеста кај народот се подига полека, некои земаат, носат и така натаму испитуваат и апел сега така до граѓаните, нема ризик, нема термичко правило. Мора да биде лабораториски испитано за да се знае со сигурност. Бидејќи сега да не навлегуваме во длабочината на темата дека има до сега дефинирани 7 врсти, 7 вида на трихинели, од кои што секој е со различит степен на отпорност во надворешни и термички услови.
Подобро да не се консумира, најдобро како што рековте и вие. Да. Така, се надевам дека од овој разговор многу ќе излечат и нашите гледачи, дека ќе ја разберат пораката, прво и за пчеларството, за рибарството, еве и за дивечот. Ви благодарам за учеството во емисијата. Се гледаме секако и во друга прилика. Тоа беше професор доктор Мишо Христовски, професор на катедрата за биологија и патологија кај рибите, пчелите и кај дивечот при Факултета за ветеринарна медицина. Соработката секако продолжува, ќе се видиме и на терен. Благодарам.